Компанијата Амфенол Технолоджи Македонија денеска донираше седум инвертер клими за детско одделение при Општа болница во Кочани. Донацијата доаѓа во вистински момент, бидејќи дотрајните клими одамна не работат, поради што се отежнува престојот на дечињата кои се хоспитализирани во детско одделение. Донацијата на инвертер климите е по повод шестиот роден ден на Амфенол, кој одлучија оваа година да го прослават на поинаков начин, односно со хуманитарни активности, со кои докажаа дека се општествено одговорна компанија. Оваа година Амфенол Технолоджи Македонија одлучи по повод одбележувањето на својот шести роден ден да учествува во добротворни акции. При тоа беше покрената иницијатива од докторката Надица Јосифова, која што е докторка на детското одделение, и беа побарани клими. Нашиот менаџментски тим го разгледа барањето и истото беше прифатено во најбрз можен рок. Истото беше реализирано и ни претставува огромна чест и задоволство што можеме да помогнеме на оние на кои им е најпотребна помош, а тоа се малите дечиња кои што завршуваат на овој оддел и кои чекаат помош и поддршка од стручниот персонал и од условите во ова детско одделение. Доктор Адриана Лазарова во име на детското одделение им се заблагодари на вработените и раководниот кадар на Амфенол за донацијата, со што се докажуваат како вистински пријатели кои никогаш не ги забораваат децата. Примерот на Амфенол е своевиден поттик и на останатите компании да донираат, а со тоа да придонесат да се подобрат условите во детското одделение. Би сакала да изразам благодарност до Амфенол, кој што наедно го прогласувам за пријател на детското одделение и сите дечиња, за донацијата на клими, кои што во голема мера ќе ни помогнат за полесно справување со болестите кај децата и во летниот и во зимскиот период. Наедно сакам еве да дадам еден апел и да ги стимулирам сите кои што се добро расположени да ни помогнат, затоа што детското одделение има капацитет од 20 легла и покриваме еден голем регион и помагаме на сите, нели, болни деца. Условите не се толку лоши, меѓутоа секој кој може да ни помогне да ги збогатиме и подобриме, тоа ќе биде за нас од голем значај. Кочанската компанија, која во своите капацитети има ангажирано 1840 вработени, шестиот роден ден го прослави во духот на општествено одговорна фирма, која ги чувствува потребите на своите вработени, но и на граѓаните.